Ja som Suzana Nikolić, novinar od Kumanovo, dopisnik za portal Ocakam da kažem, koji zajedno so građanskata organizacija Šesta zvezda go realiziraše projekt od istražuvačko novinarstvo Čuvarna demokratijata i građanskite prava. Во состав на овој проект беше изработена и историјата за осумчленото семејство Младеновски од целото Враготурце, кое има сериозни здравствени проблеми и нема решено стамбено прашање. Таткото е слеп, има оштетување на видот од 100%, неговата сопруга е со интелектуална попреченост, а петте деца имаат оштетување на видот од 80 до 95%. Значи, тие живеат во субстандардни услови, во куќичка од 50 квадрати, кој што може секој момент да падне. Имаат оскуден мебел, немаат елементарни услови за живот, значи немаат вода, немаат бања и се навистина во незавидна положба. Тоа беше доволен повод да заминам во селото, иако тоа се наоѓа на некаде околу 40 км од Куманово, станува збор за забито Кумановско село, кое што се наоѓа во општината Старо Нагоричане, на самата македонско-српска граница. Првата инстанца или првата институција која што е надлежна и која што е најповикана да реагира во вакви ситуации беше Центарот за социјални работи во Куманово, каде што јас се обратив и добив објаснување дека семејството ги остварува сите права на социјална помош што ги следува по повеќе основи. И тоа навистина беше така. Меѓутоа, од центарот се оградија и рекла дека тие не се надлежни во врска со проблемот за добивање на социјалниот стан. Дека тоа го прави владина комисија, дека тоа иде преку агенцијата за стамбен и деловен простор и дека таму треба да го побарам одговорот. Ги консултирав, односно се слушнав со сите институции, побарав објаснување од нив, од агенцијата за стопанисување со стамбен и деловен простор, воопшто не знаја за случајот, кога им објаснив, рекла дека ќе проверат и дека во најкраток можен рок ќе ми одговорат, веќе на следните мои јавувања не крева телефон и воопшто не сака да комуницираат. Дојдов до уште едно шокантно сознание дека единственото дете кое нема здравствени проблеми во семејството, а тоа е 8-годишната Елеонора Младеновска, која таа година тргнала на училиште, мора да патува 10 км дневно за да стигне на училиште во соседното село Пелинце. Значи, се работи за планински терен, непристапен, и замислете по 4 часа дневно едно дете со пречки во развојот, блага, односно умерена интелектуална попреченост, во придружба на некој од родителите кои пак имаат сериозни здравствени проблеми, мора да оди на училиште. Ова ме потикна да ги веднаш да алармирам, односно да побарам објаснување од училиштето, потоа и од општината Старо Нагоричане, каде во прв момент си ја префрла вината дека требало проблемот да го реши училиштето, потоа општината. Побарав одговор од Министерството за образование. Таму ми рекоа дека државата дава пари за таа намена и дека практично кај нив е вината и одговорноста како ќе се организираат. За целиот случај се заинтересира и Народниот правобранител. Значи, тој покрена постапка и во постапката и му кажа за прекршувањето на законските права на девојчето, со што дојде до одредени померувања, меѓутоа сепак не се постигна главната цел. Бидејќи превозникот кој што го добил тендерот тврди дека поради непристапниот терен и поради тоа што од тоа село се само две дечиња, тој не може да организира превоз за тоа дете, нити има соодветно возило. Направен е компромис да се исплатат средствата кои требало да ги вложи во превозот на ученикот, да ги исплати на родителот, а тој во последните неколку месеци сам да организира превоз.
Сепак и покрај тоа што Народниот правобранител ја заврши својата обврска, негово објаснување дека од ЕСН доколку повторно не се реагира и не се обезбеди превоз на детето, дека тие повторно ќе реагираат. Преку порталот сакам да кажам, дознаеме дека во наученичка од село Враготурци, Елеонора Младеновска, која учеше во првата година во основно училиште во Пелинци, односно дел на централното училиште во село Драгоманце, дознаеме дека иако ученичката има пречки во нејзиниот развој, цело време патувал околу 12-13 километри секој ден од дома во училиштето, односно обратно, за тоа што не му било обезбедено превоз. Се знае, нели, по закон, согласно законот, државата, училиштето, општината треба да им обезбедуваат на сите ученици. Во училиштето разговараме со директорката, односно во село Драгоманци, како централно училиште, разговараме со директорката која ни потврди дека навистина на детето, не само на ова дете, туку и на уште 20 други ученици не им се обезбедува превоз. Градоначалникот и администрацијата општинска по наше барање ни приложи документација по која се гледа дека ти имат ангажирано на тендер доби фирма која треба да ги превози превезува учениците. Меѓутоа, тој ученик и други 20 ученици од тоа село не го остварувале тоа право. Пошто се знае, Народниот правител укажува, препорачува и така натаму, ние укажуваме како институција што побрзо да се остранува, односно да се остранува неправилноста, несоодветното постапување, односно непостапување во овој случај на училиштето и општината, и на ученичката Елеонора да му се обезбеди превоз. Добивме одговор дека дека изнајдено решение меѓу пошто веќе беше повеќе од половината на годината, ние кога дознаваме пред последната година беше, нели? И веќе додека траеше постапката, веќе отиде поголемиот дел на школската година, се договориле родителот и превозникот во овој случај, се договориле средствата која на чинење на возењето за ова година, значи за школската 2016 и 2017, да му бидат платени на родителот, што не е баш соодветно решение, меѓутоа друга можност немаше. Иако може би некој ќе мисли дека не е завршена работата до крај, меѓутоа мислам дека завршивме работа и ние пред се заблагодарити на порталот, сакам да кажам, пошто не би го имале тоа сознание. Ние ќе ја пратиме работа идната година, пошто од почетокот ќе инсистираме да му се обезбуваат средствата за превоз на таа ученичка посебно, имајќи ја пред нејзината состојба и на другите 20 ученици. Кај ова семејство беа прекршени две основни права, а тоа е правото за доделување на решавање на стамбено прашање, значи правото за обезбедување на превоз за учениците. Дополнително овие две права повлекуваат и други прекршувања на правите и слободите, а тоа е пред се, нели, правото на достоинство, на екзистенција, на континуирана здравствена заштита, обезбедување на лекарства, несоодветна инфраструктура таму каде што живеат. Сето тоа само им го отежнуваше животот и тие се наоѓаат во уште потешка состојба, а освен тоа детето кое што покрај тоа што оди пешки, на него поради неговата одредена интелектуална попреченост му треба и посебна социјална грижа и работа со него за да се вклучи во образовниот процес.